Веќе се пријавуваат граѓани од 75 годишна возраст, иако се регрутирани списоци на граѓани и помлади од 75, значи ги чекаме дополнителните количини. Во однос на ставот за ЕМА, закажан е состанок на бордот за периодот помеѓу 6 и 9 април и тогаш ќе ги чекаме тие препораки. Доколку ставот е да се продолжи, дека нема никаков проблем, сите ќе може да бидат и ревакцинирани. Ние утрово разговаравме со претставници на Српското министерство за здравство, ги очекуваме списоците, граѓаните ќе можат тука да се ревакцинираат согласно препораките. Германија, на пример, даде препорака да после првата вакцина на Астра, ревакцинирањето биде со некоја друга вакцина. Но ние ќе се водиме според препораките на Европската агенција за лекови. За вакцините кога ќе стигне? Сигурно во периодов кој што е пред нас ќе дојдат и другите 20.000, што значи дека сите граѓани кои што сега тука се вакцинираат ќе бидат ревакцинирани, значи тој процес ќе трае. Имаме некои најави. Согласно тоа што навистина многу пати до сега најавите не се остварија заради проблеми и од страна на производителите со недостаток на количини, имаме некои најави дека помеѓу 15 и 20 треба да стигнат и кинеските и Фајзеровите вакцини од нашиот директен договор и од трипартитниот од Европа, но тогаш кога ќе имаме конкретни датуми, тогаш ќе ги соопштиме.